напад на Охридлоте, центар шута или повеќе обид да се нафрли во казнетиот простор на гостите. Толески, ја прифаќа топката, можна се Толески, има ве можна за пенал, да! Втора минута од мечот, соборен Александар Толески во казнетиот простор за сундијата Мантев. Не беше ништо спорно, ударот, белата точка. Толески против Гоновски. Удар брани Гоновски, опасност за се уште трае, Стојковски нема погодок, се радуваат гостите од Битола, кои што во третата минута од мечот успева да се одбранат, успева Гоновски да го скроти ударот од 11 метри на Александар Толески. Битолчани се тука каде што се наоѓаат. Димитровски можности, 1-0 води Пелистера. Одлична комбинација на искусните фудбалери во битолскиот тим. Талески, долга топка кон Димитровски, а овај со глава го матира Капричевски. 23-та минута од мечот, Пелистер води со 1-0. Ке биде тоа сигурно оштар центаршут во кон голот Толески. Прекрасен погодок! Она што не му успеа од пенал, му успева од слободен удар. 27 минута од мечот, изедначување 1-1. Одлична можност од втор план. Кожарски се уфрла центар, шут на втората статива. Таму е Миленковски. Ја враќа топката назад кон Димитровски. Талевски е таму, осамен удар и 1-2 води Пелистер. Повторно комбинација на ветераните во тимот на Пелистер. Димитровски до Талевски, а овај од петтерецот ја погодува мрежата на Капричевски за ново водство на Пелистерот 2-1. Кратка комбинација сега за битолчани, Талевски и центаршут на првата статива. И каков неверојатен гол! Што успеа да одбрани пред малку Капричевски, а што не успеа сега да фати. Неверојатно како топката заврши во Охридската мрежа. Погодок на Талевски, кој става крај на надеждите на Охриѓани дека може да стигнат до бота.